Кипата на Валенсија се наоѓа во сериозна резултатска криза во Шпанската примера и е без победа речиси 3 месеци. Шпанските медиуми поради ова на големо пишуваат дека се подготвува отказ за тренерот Гери Невил. Веќе се шпекулира со потенцијалниот нов тренер кој треба да дојде на Месталја. Тоа е поранешниот предводник на Севиља, Тотенхем и Реал Хуан де Рамос. Сепак во опција за наследник на Невил се споменуваат уште и Рафаел Бенитес и Андре Вилш Боаш.